беше тоа на 11 октомври 1931 година, кога во Прилеп борците на првиот Прилепски партизански одред извршиле напад на бугарската полициска станица во градот, на Прилепскиот затвор и на телефонско-телеграфската мрежа. Овој напад се смета за почетокот на востанието на македонскиот народ против бугарскиот окупатор, а со цел конечно ослободување на Македонија. На 11 октомври 1910 година во Прилеп е роден Љубен Лапе, редовен член на Македонската академија на науките и уметностите и редовен професор на Филозофскиот факултет во Скопје. Тоа е еден од најзначајните двигатели и основоположници на македонската историографија и архивистика, еден од основачите на Филозофскиот факултет во Скопје. Напишал околу 200 трудови, а умре во Скопје на 24 ноември 1985 година. Беше тоа на 11 октомври 1946 година, кога градот Велес го доби името Титов Велес, а од 16 септември 1996 година го носи своето старо име Велес. Беше тоа на 11 октомври 1964 година, кога директно од студиото на телевизија Скопје во Нерези, во 16 часот е емитувана првата емисија, документарниот филм Востанати, работена по повод 60 годишнината од Илинденското востание. На 11 октомври 1969 година започнала изградбата на градскиот трговски центар во Скопје. Истата година формиран е деловен одбор за управување со изградбата, а во 1971-та назначен е генерален директор. Во 1972-та година завршен е централниот дел на градскиот трговски центар, а во 1973-та година трговскиот центар веќе нормално функционирал како комплекс. На 11 октомври 1972 година во Скопје свечено отворена новата зграда на Националната и Универзитетска библиотека. На 11 октомври 1975 година во Скопје е родена Лабина Митевска. Незината кариера случајно ја започнува во познатиот македонски филм «Пред дождот». Освен актерство, таа се занимава и со пишување есеи кои биле објавувани во весниците и списанијата како Дневник и Стар. Таа е жена за 2003 година од македонските списанија за жени. Беше тоа на 11 октомври 1993-та, кога на 86-та Генерална конференција на Меѓународната воздухопловна федерација, ФАИ, што се одржа во Тел Авив од 11 до 17 октомври, Воздухопловниот сојуз на Македонија е примен за полноправен член. На 11 октомври 1997 година умре Нијази Лимановски, роден на 27 јуни 1941 година во Ростоше, Долна река. Бил етнолог и борец за националното обединување на македонците без разлика на верската припадност. Дипломирал на Географскиот факултет во Скопје во 1979 година, а докторирал на Филозофскиот факултет во Белград, Оделение за етнологија и антропологија на тема етносоциалните карактеристики на исламизираните македонци. Во 1974 година преминал да работи како уредник новинар во Службата за информации во Собранието на Република Македонија, а во 1982 година бил избран за помошник на председателот на Републичкиот комитет за образование и физичка култура. Во 1991 година бил именуван за подсекретар во Министерството за образование и физичка култура и на таа должност останал до 1 март 1994. Од 1994 година работи како доцент во Заводот за етнологија на Географскиот институт при Природно-математичкиот факултет во Скопје. 11 октомври е ден на востанието на Македонија.